Судот подклекна на претисоците и стана дел од сценариото на СДСМ и специјалното обвинителство. Обвинува ВМРО-ДПМНЕ по одлуката на апелацијскиот суд да изрече мерка притвор за Горан Груевски, Тони Акимовски и Никола Бошковски. Сите вработени во МВР и обвинети во случаите Таргет и Тврдина. Од партијата одлуката на судот ја сметаат за срамна. Одлуката за притвор која ја донесоа нема никаква правна основа, туку е партиско-политичка нарачка која треба да го означи политичкиот прогон во Република Македонија. Целта на овој притисок е јасна. Да се заплашат сите оние кои се подготвени да се спротистават на престојното распродавање на националните и државните интереси. Пораката на вчерашната одлука е... Или сите ќе клекнете на колена и ќе се откажете од борбата за Македонија, или пак сите ќе заглавите во затвор. Им порачуваме, никој нема да го исплашите. Особено не тие кои се подготвени да стојат на браникот на државата и нејзините интереси. Од друга страна, дел од медиумите објавува дека Скопска апелација ги отфрлила сите аргументи на одбраната на тројцата обвинети, ставајки се во функција на она што го барало СЈО. Според пишувањата на Република, иако биле разгледани наводите во одбраната на Никола Бошковски, дека кривичното дело кое наводно го сторил обвинетиот, било сторено во период во кој СЈО не е надлежно да постапува. Без бранителите и обвинетиот да добијат известување за завршена истрага, со што на обвинетиот му било повредено правото на одбрана, сепак апелација се сложила со најстрога мерка за обезбедување присуство. Според тврдењата на одбраната на Тони Акимовски не биле земени предвид ниту нивните тврдења дека опасноста од бегство не постои и дека наводната штета од 10 милиони евра со вештачењето извршено без присуство на обвинетиот и бранителите на крајот се свело на 1 милион и 400 илјади евра. Не била прифатена ниту позицијата на одбраната за влијание врз сведоци дека во тој случај на сите обвинети лица во некоја постапка треба да им биде определена мерката притвор. Република исто така пишува дека сите информации кои обвинителството ги има дека обвинетиот Горан Груевски врши влијание на сведоци, не можат да бидат аргумент што обвинетиот би правил во иднина. Со тоа се прави обид по завршена истражна постапка и по поднесен обвинителен акт за кој допрва треба да се расправа дали обвинетиот ги сторил делата, да се преудицира одлука, велат бранителите. За нив не издржани се тезите дека обвинетиот може да влијае врз сведоци бидејќи познавал многу луѓе. Одлуките на апелација не се конечни. Одбраната, како што вели, има право на жалба пред Врховниот суд и таа има суспензивно дејство. Казните не би се применеле се до потврда од повисока инстанца. Иако некои медиуми информираа дека одложувањето на притворот отвара нови можности за обвинетите.